Чествување на патронот на градот Свети Никола, а воедно и одбележување на 94 години од раѓањето на основоположникот на македонската современа книжевност Ацо Шопов, денеска се одржа и во Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев во Штип. Таму беше отворена изложбата на факсимили, стари преводи и записи од роднокрајното одделение. Од богатата ризница на ова одделение на изложбата се поместени 25 книги кои датираат од 18-тиот и 19-тиот век. Најстаропечатениот ракопис е Устанок Дахија. Дел од нив се старопечатени. Ракописот е посветен на молитви на Пресвета Мајка Богородица, истиот, како што кажав, датира од 18-тиот век. Од редот на старопечатените книги би ја издвоиле книгата Бели мугри, печатена 1945 година во печатница во Штип. Исто така имаме еден превод што датира од 1831 година, превод од француски јазик на книгата Богородичната црква во Париз. Меѓутоа, најстара книга што е старопечатена, а изложена денес овде, е книгата со наслов Устанок на Дахие, што датира од 1804 година. Денешната изложба на оригинални преводи е во соработка со Филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев, што е потврда за соработката меѓу овие две значајни институции од образованието и културата. Филолошкиот факултет повторно има соработка со Универзитетската библиотека Гоце Делчев од Штип и ние како почитувачи на пишаниот збор се поклонуваме на овој настан, бидејќи од голема важност за културното наследство на еден народ, на еден голем народ, македонскиот народ, и еве денес, по повод патрониот празник на градот Штип, го чествуваме празникот на еден достоен начин за нас. Овие книги се наше национално богатство со кое треба да се гордееме, рече Виолета Димова, раководител на катедрата за македонски јазик и книжевност на Филолошкиот факултет во Штип. Значи, ова е богатство не на Штипската библиотека само, со која што секако се гордееме, како универзитетски центар веќе, туку и едно национално богатство. Исто така сакам да го изразам своето задоволство како професор по книжевност, дека можам да го поздравам одбележувањето на 94 години, годишнината од раѓањето на големиот поет и писател Ацо Шопов. Во депото на Роднокрајното одделение на Штипската универзитетска библиотека Гоце Делчев се чуваат стари книги кои датираат од 13-тиот век. Околу дваесетина ретки книги неодамна се архивирани и реставрирани. Во моментот се работи на промоција на три значајни збирки на ретки книги, на старопечатени книги и збирката со старо отомански ракописи.